чувари на уставниот поредок на државата, реализација на највисоки борбено-технички задачи, синоним за обученост според највисоки стандарди кои ги налага борбата против тероризмот и насилниот криминал, елита меѓу елитите, специјална антитерористичка единица Тигар, време на собирање и искуство, созревање, посветеност, време кое е плод на сите генерации поминати во единицата, време кое денеска запишува близу половина век, 44 години од формирањето на Тигрите. На 13 март 1981 година, во Министерството за внатрешни работи во рамки на поранешниот секретаријат за внатрешни работи на Социјалистичка Република Македонија е формирана единицата за специјални задачи Тигар. Единицата одигра важна улога во процесот на осамостојување на Република Македонија, а имаше значаен удел во справувањето со повеќе безбедносни предизвици со кои се соочи Македонија на патот од осамостојувањето па се до денес. Со текот на годините, таа и структурно, информацијски се изменувала, како и опремата напредувала. И во делот на вооружувањето, и во делот на средствата и опремата кои се користат припадниците, така и во возилата и полигоните за обука. Тие го гарантираат мирот, слободата и безбедноста на сите граѓани на Република Македонија. Токму тука, секој припадник ја наоѓа мотивацијата да се приклучи на единицата. Мотивацијата и желбата на еден припадник за да биде дел од нашата единица е пред се повикот. А повикот е зачувување на безбедноста и поредокот на нашата држава. При тоа давајќи само жртва со цел за успешност во извршувањето на задачите. Пред 4 години Тигрите се преименуваа од единица за специјални задачи во специјална антитерористичка единица. Потреба која се јавила поради глобалните случувања и закани. Знаеме дека тероризмот нема граници, тоа значи дека е секаде, па и кај нас. Задачите кои што произлегуваат од актуелните безбедносни состојби ни наметна да го смениме начинот на извршување на задачите и самите тип на задачи кои што ги извршуваме. Па така произлезе и потребата да се преименуваме во специјална антитерористичка единица Тигар со цел решавање на сложени безбедносни закани како што се тероризмот, екстремниот радикализам и други задачи. Зад нив стојат поминати часови и часови напорни тренинзи, исклучителна ментална и физичка подготвеност, како и искуство од многобројните извршени сложени безбедносни задачи. Обуките се дел од нивните секојдневни обврски, а одлична соработка во овој сегмент имаат и со странски сродни единици, се во насока на што поголемо усовршување и подготвеност на единицата. Извршуваме обука самостојно од нашите инструкторски тимови, но исто така подлежиме и на обука со сродни полициски и војни единици, како во странство, така и дома. Она што највеќе го практикуваме е усвојување на нови тактики при извршување на задачите, но исто така и голем акцент на размена на искуство. Алпинистички тим, нуркачки, снајперски тим, тим за отстранување бариери при влез во простории, преговарачки тим, медицински тим, тим за беспилотни летала и тим за службени кучиња кои е во развој, се составен дел од САЕ Тигар, кои се во секој момент подготвени за решавање на сложени ситуации. Но како и во секоја професија, така и во оваа, припадниците на Тигрите имаат предизвици. Најголемите предизвици со кои што се соочува еден припадник на единицата е успешност во извршувањето на задачата, а при тоа да не дојде до несакани последици, односно повреда на некој од припадниците или пак повреда на лица кои што се затекнати на само лице место, односно недолжни цивилни граѓански лица. Неретко како единица учествуваат и во спасувачки акции. Најчесто тоа се спасување на лица на тешко пристапни планински терени или извлекување на лица од водени површини,
Голем дел од спасувачките акции се пресликуваат во сценаријата од обуките кои ги изведуваат, бидејќи како што велат гледаат ситуациите да бидат што поблиску до реалност. Од своето формирање па се до денес, секој припадник дал свој придонес, бил пожртвуван и оставил печат, пишувајќи ја историјата на Тигар. Човечките загуби со кои се соочи единицата не се забораваат. Припадниците на Тигар го чуваат споменот на своите колеги кои ги дадоа животите при зачувување на државната безбедност. Нивната жртва е аманет и водилка за сегашните и идните генерации, да опстојат на нивниот пат и да не заборават што значи да се биде припадник на Тигар. Овие момци и девојки не се откажуваат од своите цели, а меѓу нив е вмрежувањето во Атлас мрежата. Следните цели на единицата се модерно опремување, поставување на нови полигони за овежбување и вмрежување во Атлас мрежата, односно Атлас мрежа на специјални полициски единици од Европската Унија, каде што ќе можеме да ги размениме искуствата помеѓу единиците, но исто така да увежуваме различни сценарија кои што произлегуваат од реалните ситуации. Од заклетвата која ја даваат, одстапки нема. И како што и самите тие велат, патот до совршенството е бесконечен, затоа патувањето непрекинато трае, што го отсликува стремежот на припадниците со напорна работа да се надградуваат секој ден, се повеќе и со тоа да придонесат во градењето на подобар безбедносен систем за заштита на нашата татковина.